со мене во студиото колегата Дејан Андонович во терминот за Скопски агол, но нашите колеги денеска не успеале да стигнат до договорената локација. Јас светот го погледав оди не стигна. Ке видиме утре. Ке го видиме утре, предпоставам, предвидениот разговор за денеска, но Дејан има настани од меѓународната тема. Ајде ке почнеме со Франција. Таму имаше вчера прв круг регионални избори. Ке има и втор. Што се случи, изненадување при сврт на изборите? Па може да се каже дека додека Макрон се позиционира со заменувањето на Меркел од политичката сцена да го заземе местото, она што го имаше Германија, сега да го има Франција, некако дома доживува, барем според вчерашните избори, пораз. Именно вчера имаше прв круг од регионалните избори во Франција. Тие регионални избори се однесуваат на локални теми, каде што на некој начин се мери рейтингот на партиите, па и довербата која ужива кај граѓаните, и се случи еден, би рекол, неочекуван резултат за партијата на Макрон, но и за партијата на ултрадесничарите на Мари Ле Пен. Именно тие како фаворити, како две партии кои би требало на следните председателски избори да ги укрстат, нели, копијата кој да победи, доживеа Ле Пен да биде трета, а Макрон на пето место, а извојува победа, барем во првиот круг од председателските избори, Републиканската конзервативна партија на деголистите на Франција, што на некој начин може би е изненадување, но во секој случај голем пораз, барем во првиот круг за, повторно ќе кажам, Макрон, но и за Ле Пен. На 27-ми ќе биде втор круг од изборите, ќе видиме кои од овие партии прво ќе успее да се пласира во вториот круг, бидејќи првичната вест е дека партијата на Ле Пен е трета, на Макрон е пета, додека прва се деголистите на Франција. Ќе потсетам, во Франција веќе подолго време се случуваат некои процеси на десница, ултрадесница, но не онаа десница што ја заговара Ле Пен. Ќе подсетам дека имаше некои протестни писма и на одредени генерали, функционери, воени во Франција, кои до Макрон упатува за белешки од тоа како се води политиката, до тоа дека Франција е пред рабна безбедносна криза, бидејќи има голем број на мигранти, а ковид пандемијата дополнително ја полјуља довербата на владата кај гласачите, кои вчера ја излегоа и си го кажаа својот глас. Ке видиме што ќе се случува на 27-ми, но во секој случај ова е страшен лакмус за тоа какво е расположението на французите, на оние обични француски граѓани кои не се занимаваат со некоја висока политика. Повторно ќе кажам, додека судејќи според тоа какво е расположението, ако се за изборите тако следната година. Да, ако победат деголистите, веројатно и ја спроведуваат онаа политика на Шарл де Гол, легендарниот председател и командант генерал од Втората светска војна, не би ми изненадило Франција да напушти, да го напушти НАТО и Европската унија. Но тоа се мои спекулации и размислувања. Ќе видиме дали Макрон на 27-ми сепак ќе успее да направи некаков резултат, бидејќи повторно ќе кажам, следна година се председателски избори и ќе видиме дали Макрон ќе добие доверба од французите за втор председателски мандат. Она што е една од твоите омилени теми во последниот месец е онаа фамозна средба Путин-Бајден. Се случи, што е исходот од таа средба? Па, позитивните резултати веднаш дојда откако се вида Путин и Бајден, иако има воздржана средба, се вратија амбасадорите на своите работни места, што имаше позитивен импулс дека еве двете големи суперсили сепак ќе почнат да соработуваат. А кога двете суперсили соработуваат, некако сите во светот сме помалку под тензија или сме повеќе раатни. Што се случи? Веднаш откако се вратија тие амбасадори, Соединетите Американски држави воведоа дополнителни санкции кон Русија. Една од причините е Навални, за кои разговараат двете страни во Женева и за кои Бајден изрази, нели, негодување зошто е Навални во затвор, додека Путин му објасни дека тој е во затвор бидејќи ги прекршил руските закони и дека никој не е над законот, па не Навални. Но втората работа што ја заприметивме и ние овде во утрински брифинг, а малку можев да видам дека се коментираше во светските тикери, е дека на средбата Бајден и Путин не разговараа за Северен ток 2, нешто што тоа е оној гасовод кој, нели, Русија сака да ја премости Украина и под Балтичкото море да оди директно за Германија.
потек кој Соединетите Американски држави го сметаат дека Русија сака да ја направи Европа зависна од рускиот газ. Тие двајца како да не разговараат за тоа, барем немаше ништо јавно во овие извештаи што разговарале и како разговарале, и одеднош кај еве State Department-от воведува нови санкции за русите, за руските компании кои работат на изградба на Северен поток 2 и најавија дека секој 90 дена по една фирма руска ќе добива санкции, што Москва го протолкува како немоќи на САД да имаат конкурентност со Русија, па бидејќи не можат дели да и парираат на Русија и на руската гасификација и економија, мораат да воведат санкции. Ќе видиме, ми се чини дека оној разговор Путин и Бајден малку влеја надеж дека може би они сепак ќе најдат заеднички јазик на овој потек сега. Веројатно ќе има и контраодговор од Москва и веројатно и Москва ќе воведе некои санкции. Така да ми се чини дека во она во Женева што го разговара, тие две страни изгледа се договорија да продолжат да имаат тензии. И што е исходот од ова? Практично само добар пиар и враќање на амбасадорите. Враќање на амбасадорите, но тоа беше повеќе прагматичен, а не политички потек. Ќе подсетам, секогаш амбасадор треба да имате во друга земја, па ако сакате да имате ваш амбасадор во другата земја, мора да дозволите и амбасадорот да се врати тука. Бидејќи враќањето на Навални, казните, санкциите за Навални, кои треба 2,5 години да седи у затвор, ми се чини вака, барем од страна гледано е ретроградно, бидејќи Русија нема намер да го пушти Навални. Нема да го пушти Навални, бидејќи ако го пушти, ќе според зборовите на Путин, тоа значи кршење на законите на Русија, бидејќи никој не е над законите, не може да и Навални. Ќе подсетам, и Русија во септември има регионални избори и партијата на Путин според некои информации кои сега ги добиваме, нема баш некој огромен рейтинг како што го имаше во минатото, па сега западните медиуми сметаат дека излегувањето на Навални пред септември може сериозно да ја разниша доминантноста на заедничка Русија на Владимир Путин на парламентарните избори во септември во Русија. Дејан, освен политиката, коронавирусот се уште е присутен на глобално ниво, па ајде додека сме на САД и Русија, еве последна вест е дека границите на САД со Канада и Мексико ќе бидат затворени најмалку до 21 јули, тоа е уште цел еден месец поради безбедносни причини. Какви се твоите очекувања, следиш состојбата, речи се секаде? Дел од државите се уште мака мачат за да стигнат до вакцини, а друг дел се борат за повеќе вакцини, бидејќи не се доволни оние кои ги имаат за да се стекне масовна имунизација. Какви се твоите очекувања? Може ли да очекуваме нови локдауни во светот? И да подсетам, јас и ти неколку пати разговаравме во неколку емисии за сите оние протести што се случува и на европско тло против корона мерките. Мојот впечаток за жал е дека ова се ме подсеќа на минатата година. Минатата година во ова време исто имаше олеснување на мерките. Но тогаш се појави во информациите, за мене првпат изразот британски сој некаков се, бидејќи ако се земе во предвид дека првата сезона на корона пандемијата доаѓаше од Вухан, од Кина, подоцна се појави тој британски сој. Летото го поминавме како што го поминавме не ние, него целиот свет, и од септември октомври се соочевме со нај втор бранд на коронавирусот. Сега некако доаѓа индиската верзија, индиската делта верзија, каде што ја не можам да очекувам, не сум медицински експерт, но све ми наликува дека короната не е победена. Ние имаме информации дека Москва завчера повторно била затворена, дека имало огромен број на ново заразени од коронавирусот. Руските вирусолози предупредуваат дека индискава верзија или делта верзија или веќе не знам која верзија на која мутација на коронавирусот не е победена, туку повторно се шири. Од друга страна доаѓаат некои да кажем оптимистички вести дека Индија денес има најмал број на заразени, ново заразени од почетокот на пандемијата. Се чини дека прогнозите во 2020-та кога рекоа дека пандемијата ќе трае до 2022-та на крај се обистинуваат, ми се чини дека не чека уште една голема битка, не нас како држава, велам за целиот свет, бидејќи на една страна има попуштање на мерките, фаламо на Господи кај нас, но од друга страна гледам дека на други места, еве ќе го споменам и Бразил,
Соединетите Американски држави не случајно ги затвараат овие граници, но и Велика Британија која одби да ги укине мерките, како што се, нели, во редните мерки, како што е полициски час или не знам веќе што, само ми укажува дека светските експерти веројатно знаат многу поише од што го знаеме ние тоа преку медиумите. Наше е да се вакцинираме, наше е да носиме маски, кој сака, кој не сака, нека ризикува и тоа е тоа. Ден од денеска словенците, исто како и србите, имаат можност да бираат со која вакцина ќе се вакцинираат. Оно што сакам да те прашам е како стојат државите со одлуката за признавање на сите вакцини. Грција ги призна сите кои се на пазарот, секако двете дози. Што се случува со Европската Унија и со САД? Како може да се влезе во САД? Јас прво стравувам околу првата информација дека ние не сме компетентни да ги бираме вакцините. Како можеме као обичен човек кој не е медицински образован, да знам која вакцина е подобра за мене. Не се да, разбира... тоа е аргументот цело време, но дали ќе попушти ми се чини дека Европската повторно... Унија кога веќе да, некој не тоа е еден бизнес и политика, според мене, јас се слободно морам да кажам, бидејќи, повторно ќе кажам, Брисел сакаше да воведе дека во земите на Европската Унија можеш да влезеш само ако ги примиш оние западни вакцини, ја не ги спомнувам. Pfizer, Moderna, AstraZeneca и веќе не знам која. Од друга страна, не ти ги признаваат Спутник и Синофарми, како беше третата, не ги не знам. Сега, автоматски Кина и Русија ќе направат контраефект. Е, сега ние као новинари, шо ќе правиме, кој ќе треба да патуваме, нели ја патуваме? Дали јас ќе морам дека да ги дојам? Какви се последните информации? Еве, Русија, поголемиот дел Грција од државите, барем од поголемите држави. Грција е во Европска Унија, па ги признава сите тие, не се нас најблиски и сите ќе одиме у Грција. Да, затоа бевме сите најмногу заинтересирани. Ми се чини дека тие ковид пасоши нема да помине. Таа приказна ќе мора да ги признаат сите вакцини и веќе почна процесот на признавање на сите вакцини. Сини бидејќи на крајот на денот, повторно ќе кажам, многу професии во светот се ќе бидат ограничени да го добијат една вакцина. И сега јас како новинар, ако треба да идам и у Москва и у Брисел, зарем две вакцини треба да примам. Така, да, тоа не е проблем само на новинарите, туку на сите останати граѓани. Многу дејности велам, па и политичарите. Што ќе прават? Со оглед на тоа, да, дека огромен дел од държавите, меѓу кои нашата, не можеме да бираме со која вакцина. Нас, ние сега најважно, јас тоа што успам да го приметам, најважно е дека сите овие вакцини ќе може да не заштитат од новиве мутации, бидејќи еве оваа индиска мутација некако ми најавува дека следнава зима со неа ќе се занимаваме, што ми не е некоја убава вест, напротив, само уште едно предупредување да внимаваме со мерките. И ова се што се случува со политиката е само последица и се одразува врз се ова околу ковид. И како што кажа мојата предходна гостинка, доктор Димова, не смееме и покрај тоа што сме вакцинирани, не смееме да заборавиме дека се уште има корона и понатаму да носиме па, маски, е тука, да држиме дистанца онолку колку што е возможно, иако се по топли овие денови, а вирусот е помалку вирулентен. Дејан Андонович, благодарам. Јас би сакал само, бидејќи имаме време, да споменам и веста која утринава е видов, а која е од светот и регионот, а тоа е дека македонскиот почесен конзул, односно црногорскиот почесен конзул во Македонија, Бранко Азетски е разрешен со одлука на владата на Црнагора. Во Црнагора, само за гледачите да кажам, дојде до жестоки политички недоразбирања, бидејќи го призна геноцидот, дека Србија извршила геноцид во Сребреница, се зголемија тензиите во регионот, се заострија односите, а владата почна во Подгорица да прави некакви мерки, ќе ги испитаме што значи тоа разрешување на почесниот конзул на Црнагора во Македонија, Бранко Азиски, веројатно утре ќе го имаме во студио, доколку успееме така, да го... Така, оваа тема ја оставаме за утрешниот брифинг. Дејан, благодарам.